dobre dojdu vo Turcia. Oficiálno vlego vo Istanbul. Dobro utro na site i dobro dojdovte vo ušte jedno video vo koje što patuvame so Tašet. Lokalno to vreme je 7 časot i 53 minuti. Tuka sonce to izgreva okolo 7 časot nekade. A denes nije odime vo Turcija, potočno Istanbul. Tргаме од тука, одиме кон границата кај граничниот премин Ипсала, од каде што се упатуваме покрај Мраморно море да возиме. Гледав еден интересен пат таму многу. И од кај Мраморно море одиме кон Текирдак и од Текирдак одиме кон Истанбул. Утрото е свежо овде вака како за ова време, јутоа не е ладно, не е ни жешко, таман си е идеално. Денес не очекувам ни никакви дождови да има, така да би требало да е еден добро поминат ден. Е, сега не знам колку време ќе имам чекање на границата помеѓу Грција и Турција, бидејќи граничниот премин обично има гужви, како што читав на интернет, но станува да видиме. До граничниот премин имам околу 1 час возење, околу 90 км мислам дека беа. Турција е земја која уште многу одам, уште пред текена да го имам и била сон да ја посетам. И сега конечно е изгледа дека ќе си го остварам тој сон. Во Истанбул иначе ќе останам две ноќи. Утре цел ден сакам да го поминам из Истанбул, бидејќи е многу голем град, има што да се види. Иако јас, како што може би веќе имате запреметено, не сум фан на градски средини и градови, меѓутоа Истанбул е еден исклучок на тоа. Сместајот хотелот ми е на влезот од Истанбул, а до Босфорот, односно до тој најпознатиот мост кој што го гледате по сериите, имам 50 км возење од хотелот. Значи замислете колку е само голем градот. И ова ви кажувам само од европската страна. И од азиската уште 50 ќе видите дека Истанбул е 100 км во диаметар. И сега ќе биде ова еден час до граница ќе биде возење автопат и би требало тоа да е последно возење по автопат. Така да останува да видиме, сега да возиме. И пристигнуваме на преминот граничен, да, мислам дека надаму треба да возам. Гледате премногу камиони. Има тука знак за коли, знак за камиони, меѓутоа никаде нема знак за мотори. Нема многу коли, гледате само 3-4. И ја напуштив Грција официјално, меѓутоа територијално се уште ја напуштам. Беше релативно брзо, 5 минути работа, а сега, откако ќе преминам, ќе гледам да купам едни како лепенки, се мислам се лепат на моторот и такви ви треба на место за да помините патарини, бидејќи нема тука како шалтери како кај нас. А тука тел имаме мост војници. Смејам да поминам. Смејам, добро е. А тука сега уште малци ќе ја преминиме реката Марица. Ајде нека оди камионот. Еве ја реката Марица, драги мои. Еј, тука војник во коцкаво, кај кабин ќе има. Ќе ги почекам јас да поминат. Помина е доволно, сега малце некој друг нека му застани. И добре дојдов во Турција. Само уште да поминам на граничниот премин. И тоа си официјално да бидам добре дојден тука. Ја поминавме реката Марица, ја напуштивме и Грција. Велкомен. Треба наваму да одам. Меѓутоа, што правиме со осигурувањето?
teren, valjda to teren treba. Gledam onde kolon ima. Tamo izgleda treba i da zastana. Во точно 8 сатот стигнав на грчкиот дел, сега е 8:50. По македонско време иначе ви кажувам, сега е 8:50 и 50 минути ме фати да преминам да влезам во Турција. И сега официјално можам да речам добре дојдов во Турција. Сега тука јас некаде една добра пауза ќе си направам. Или имаме уште еден пункт онде. Hello. Hello. Motorbike document. Do I do what? Motorbike peeper. Motorbike peeper document. Ah. E сега веќе официјално добре дојдов во Турција. Иначе не требаше да купувам осигурување, можеше и со зелениот картон. Ојдов таму каде што беше канцеларијата, меѓутоа шо пише овде? Паркинг забране. Меѓутоа случајно кога ги вадев документите, бидејќи на исто место го чувам и зелениот картон, ми го виде зелениот картон и ми рече тоа шо е, и му го покажав и ми вика е па имаш, ми вика осигурување не ти треба. И со зелениот картон ојдов, никој ништо не ми рече, влегов. Сега тука јас да застанам една пауза, да направам на раквиците, не си ги кладов. И продолжувам понатаму. Направив една кратка пауза, а сега да одам кон Мраморно море и конечно да се тргнам од овие автопатите. Друга работа што треба да ја направам, што ви велев тој стикерот за патарини, но тоа вечер во Истанбул ќе гледам да го средам. Сега не би требало да имам патарини по патот. Ајде да одиме. И само што влегов во Турција, одма лажните полицајци започнуваат тука. Гледате картони и исто така за дополнителна веродостојност и светла клале, многу паметно. А иначе сум во градот и псала. Патиштата локални до сега што ги гледавте, што ги возев, беа абсолютно предобри, значи у горници, у долници, кривини, асфалто беше нов, се гледаше. Тука ни една, значи предобро нешто. Сега јас сум на неколку километри, поточно веќе сум во градче покрај Мраморно море и сега треба да излезам на тој патот што вози веднаш покрај морето. Се надевам дека и тој ќе биде во најмала мера исто толку прекрасен колку до сегашниве патчиња. Ова од десната страна ни е Мраморно море. Гледате, водата не е баш многу чиста и е доста брановита. Веројатно заради тоа што дува и ветер тука. Јас треба и бензин да турам. Да видам бензински во близина кај има, како има, што има. А патот тука веќе не е многу добар. Здогледувам бензинска. Тука ќе застанам да турам бензин. Когда они подсветлены?
Yes. Inside? Inside? Car. Turist benzin me fati 638 liri za 13 kila negde maževi. Ne se sećam točno, večer ke vi kažem što kako. Vladim so kartička i ke vidam treba i pari da smenam menovačnica večer da najdam i ke vi kažem što kako se ocenite. Inaku čovjek od koristeše kako Google Translate nešto, ama mu zbora na nego to automatski go piši i mi prevedva mene. Isto tako i budva kove v Turci beja gazdite, ista ta aplikacija je koristila i je mnogo korisna. Bukvalno ne se zamarate so pišenje, tuku samo mu zborate na telefonu. E sega ne znam da li funkcionira i za na makedonski jazik, tako da mu zborate. Значи видов ти сами колку беше само преубав, ветре благодувкаше покрај мраморното море патот. Значи ако возите наму, обавезно да го извозите. Фактички патот вие тоа помеѓу Текирдак и Учмак дере. А сега се искачувам јас, може и уште да имам возење покрај море, ќе видиме. Но после автопатите дефинитивно ова упава многу бава промена ми дојде во сењето по овие патишта. И ова интересно пат че тесно да речам така со кривини, асфалтот е добар во солидна состојба, а во тој патот покрај морето имаше доста одрони од карпи на место и тоа не беше баш одлично нешто за восхитување да речам. Но само тоа беше негативна работа, друго се беше предобро. Овде сме над морето, гледам и онде од другата страна на планината, исто така ќе продолжиме над морето да возиме, од височина ќе го гледаме, но прекрасно и од височина да се гледа. Поминувам низ туристичко градче и сум на 10 километри од градот Текирдак, може би помалце. Ке направам една пауза сега тука повторно пред Текирдак да си го наштивам и GPS-от. Се реков едносмерно, а не? А може и е. Ама чим шом автобусот оди не би требало да е. И следна пауза, следно застанување ќе ми биде Истанбул. Ако се сеќавате ви покажав од лажните полицајци во Турција, е па сега тука десно имаме вистински. А далеку не можете да ја кажете разликата дали е вистински, дали е лажен. И јас реков нема да правам, но ќе направам уште една пауза тука вака со поглед на морето. До хотелот имам уште 30 километри и не знам дали може да се речи или не може, дека веќе сум во Истанбул.
No, myslím, že ne, ráno. Už te malci máme do Istanbul, polovina do 15 km. И сега гледајќи ги сите овие куќи згради, можам да кажам дека официјално влегов во Истанбул. И добре дојдов во Истанбул, нормално да си речам. Огромен град на вистина, а ова е само почетокот. Значи од тука до центарот има 50 км, замислете, а веќе тука е се пренаселено, раздвижено. Гледајте што е зградиот лево. Како джевах или што се во Скопје зградите, па може и два и се гледам вака. Сето наредено такви згради. Е, ова е, кој ќе речат, метеж во сообраќаат во турските серии. Моторите иначе сите што беат да снава страна се пикнаја, само свират и терат. А мене некако не ми се оди од таму. Ќе си поодам од тука, иако веќе проширено е од сите што вороја, сепак не. Ова Теслата многу е во тешно, сега преге полево беше. Имам иначе уште 2 км до хотелот. И ја е го хотелот. О, да видиме што ќе види сега тука. Стигнав јас во собата, голема обемна соба се гледа и везето убо, да речам, солидно. Тука плаќам 25 евро од вечер, две вечери ќе останам, тоа се 50 евра. А сега јас да си скапам едно друго, да прошетам, да видам нешто интересно да јадам. Да сменам пари, исто така лири ми требат. Јадев лахмачун, го платив околу 90 лири и ајран 70 лири, тоа се 180 лири, 160 лири заедно. Потоа јадов и тулумби, две тулумбичи на мали, колку беат е 16 лири и еден чај 20 лири. Убав беше чајот, лахмачунот не ми се бендиса, мислам нека имав можеби преголеми очекувања, но чајот беше добар и тулумбите не беа лоши. И ова беше се за ова видео. Притиснете лайк доколку ви се допадна видео и доколку веќе се немате, притиснете subscribe со цел да бидете известени за некое мое следно видео, а до тогаш останете поздравени и чувајте се.